Преку нови програми за пракса и стипендирање, виничката компанија Мак Прогрес сака да ги задржи младите во родното место и да обезбеди квалитетен кадар за работа. За таа цел организираше отворен ден за матурантите од Виница, на кој беа презентирани можностите кои тие им ги нудат на идните студенти. Мак Прогрес ќе понуди студентски кредити за 10 студенти, запишани на факултетите за прехранбена технологија, електро или машински факултет или биохемија и хемија факултетот. Со цел, ако студираат редовно, имаат просек на 7,5, да тој кредит продолжи се до завршување на факултетот и до крајна цел запослување во компанијата Мак Прогрес. Но ова не се единствените стипендии кои матурантите може да ги добијат. Презентиравме можноста за добивање на стипендија од Фондацијата Свет крст од Виница, во која Мак Прогрес е еден од поголемите донатори. Пред матурантите и идните студенти или идните вработени презентиравме можности за времено летно вработување, односно за време на летниот одмор да можат да работат месец, два или три, како и можност за стално вработување за оние кои не сакаат да го продолжат своето образование кон високото. Освен стипендии, Мак Прогрес ја отвара вратата и за практична настава на студенти од повеќе струки. Економски, правен, информатика, дизајн, електро, машински, технолошки, финки, значи сите други факултети имате можност да остварите своја практична работа. Праксата е многу добра затоа што на лице место ќе научите како се работи и како тоа, значи во иднина ќе можете да се надоградувате себе си како идни професионалци и стручни лица. Свое искуство на отворениот ден споделија и дел од вработените. Уште самите почетоци во оваа професија беа динамични, интересни и полни со предизвици. Маркетингот го засакав уште додека студирав, а во Мак Прогрес успеав да го применам тоа што го научив. Инаку, како и сите други компании во регионот, така и винички Мак Прогрес се соочува со недостиг на квалификуван кадар. Најмногу во делот на прехранбената индустрија и угостителството.